Високо, но неславно, Скопје синоќа на петото место во светот според загаденоста на воздухот. Аерозагадувањето високо и во Кавадарци, Гостивар, Тетово и Велес. ПМ-10 частичките повторно ја преминаа границата на дозволеното. Дел од граѓаните вела дека состојбата може да се подобри, но нема никаква иницијатива веќе со години. Па требаше нешто да превземат со компаниите, со градежните фирми. Апсолутно можеше да се превземе нешто. Не може да во цел свет може, а кај нас не може. Но нема доволна контрола и незаинтересираност. Па треба да се направи, ама кој ќе направи? Нема кој да направи. Ова сега што го дишам е чист отров. Кој да биде градоначалник, тешко се стади. Дополнителен проблем за аерозагадувањето оваа година е и ковид пандемијата. Здравствените власти неколку пати алармираа дека загадениот воздух побрзо и подалеку го шири коронавирусот. Првиот човек на град Скопје најави три компоненти за решавање на проблемот со загадувањето во главниот град. Едната е овој инспекцијски надзор кој што верувам ќе се согласите сите инспекторатот на град Скопје едно од најактивните институции од тој вид и карактер во државата. Втората е на самиот крај, а тоа е решавање на јавниот транспорт, со што ќе ги дестимулираме граѓаните да го користат автомобилскиот сообраќај. И третата, за мене клучна, е организираното затоплување на домовите. Владата на седница го усвои предлог измената на законот за прекршоци, што предвидува до 20 пати поголеми казни за загадување на животната средина. Со ова целиме кон обезбедување поголема заштита на животната средина, се надевам ќе бидат усвоени повисоките казни и обврската за надоместување на сторените штети со што ќе се намали загадувањето и несовесниот однос кон животната средина. На иницијатива и во организација на граѓанското здружение одва иницијатива формирана е интерпартиска парламентарна група која како цел има заштита на природата и борба против загадувањето и климатските промени. Во парламентарната група се вклучија 39 пратеници од 9 политички партии од новиот состав во собранието.